Почитувани граѓани, изминатите 8 години видовме како не се постигнуваат никакви резултати, како се затвараат сите можности за создавање на нови дела, на нови вредности. Пред очите на сите граѓани во општина Струга се уништуваше перспективата за успех на цели генерации. Во изминатиот период, градоначалникот на општина Струга успеа она што 50 години се градело во културата, во спортот, во инфраструктурата и во туризмот да го уништи за само 8 години. Никој повеќе не може да си го препознае сопствениот град. Во него гледаат место без никаква перспектива или, со еден збор кажано, град без можности. Како никогаш досега, на стружани им е потребен тим кој ќе има слух за нивните проблеми. Време е младите иднината да ја гледаат во својата родна Струга. Време е да кажеме доста на раскопаните и темни улици, на урбаниот хаос и дотраените мостови. Нашата советничка група секогаш ќе биде со граѓаните, затоа што постоиме заради граѓаните. Коалицијата на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ и останатите политички партии кои се на оваа советничка листа одлучија цврсто да застанат зад интересите на сите граѓани на општина Струга, без разлика на етничката, верската и партиската припадност. Струга одсекогаш имала големи луѓе, културни дејци и манифестации. Зарем ќе дозволиме пред наши очи да се руши ликот на културата и мултиетничка Струга? Со нашите претставници во локалната власт ќе ја продолжиме заложбата низ институциите на системот да докажеме дека оваа општина може да функционира и да понуди вистинска перспектива. Со нашите претставници секогаш ќе го застапуваме интересите на граѓаните, зашто најтешко ќе ни биде да бидеме присутни на овие простори, а да не постоиме. И да не заборавиме, изборите се добиваат со масовна излезност на граѓаните на општина Струга. И само заради тоа, на 24 март, ги повикуваме сите граѓани на општина Струга масовно да излезат на избори. Само заедно ќе бидеме вистински победници. Заеднички да одлучиме за нашето постоење, за нашите поколенија, за нашата иднина. Да живее Струга, да живее Република Македонија.